Австрија, Хрватска и Словенија со заеднички став. ЕУ да го забрза проширувањето со Западен Балкан, а земјите членки да се воздржат од вметнување на билатерални проблеми. Австријскиот министер за Европа Александар Шаленберг и шефовите на дипломатии на Хрватска и Словенија Гордан Грлик Радман и Тања Фајон објавија заедничка изјава во која велат дека бавното темпо на проширување резултирало со оттуѓување на регионот од ЕУ, а Македонија ја потенцираа како пример за билатерални сопки на европскиот пат. Следните чекори зависат од способноста на земјата да ги донесе потребните уставни измени. Северна Македонија е подсетник дека земјите членки на Европската унија и земјите од Западен Балкан треба да играат одговорна улога и да се воздржат од вметнување билатерални проблеми и спорови кои не се поврзани со процесот на пристапување. А вице-премиерот Маричич денеска порача дека не очекува нови барања од Бугарија, вели дека по вметнувањето на бугарите во македонскиот устав Софија нема да има кредибилитет за нова блокада. На прашање каква е бугарската реакција за француско-германскиот предлог за укинување на ветото во процесот порача: сигурен сум дека кога ќе дојдат тие теми да се дискутираат, ќе има држави, не само Бугарија, и други кои што ќе имаат забелешка на тој начин на наменување на принципот на едногласност во делот на проширувањето. Ние треба да се погрижиме во моментот кога ќе дојде времето да се носи одлука за наше членство во Европската унија, никој да нема против. Маричич денеска се осврна и на уставните измени, вели ќе се случат во моментот кога ќе бидат сигурни 80 гласа. И покрај неизвестноста за промената на уставот, потенцираше дека веќе се работи на патоказите и акцискиот план за малцинствата кој Македонија мора да ги изготви паралелно со промената на уставот. Порача и дека допрва ќе има формални консултации со граѓанските организации и најмалку една сесија во собранието и дека се отворени за понуди и соработка со опозицијата. А од законодавниот дом пак денеска пристигна нова порака. Сега во Европската унија постои расположение за проширување. Се надеваме дека проширувањето ќе дојде порано, а не подоцна, и се надеваме дека и Северна Македонија ќе стане дел од Европската унија. Овој период низ ЕУ циркулираат два документи: предлогот на Франција и Германија и австријскиот нон-пејпер за побрза интеграција. Земјите членки веќе ги разгледуваат, а допрва ќе се знае какви реформи ќе доживее процесот на проширување.